Денеска во Обштина Свети Николе на посета ни дојде подпредседателката на ВМРО ДПМН Гордана Кочевска, со која заедно со мојот тим и со неа посетивме неколку места каде што се извршуваат градежни работи на повеќе потези низ нашата општина. Прво бевме на асфалтирањето на петокот Белкамен и Рудина, потоа дојдовме тука каде што се гради нова противпожарна станица во Обштина Свети Николе, модерна, која што ќе ја нема нема ваква во Република Македонија. Можем да кажем дека таа ми е донација од Американската амбасада и голема благодарност и помош до доброволното противпожарно друштво, на чија иницијатива и започна ова изградба на противпожарната станица. Кога зборуваме за противпожарната станица, може да кажем дека во претходниот период од Англиските доброволно противпожарно друштво обезбедивме ново противпожарно возило, а негде во септември и октомври месец очекуваме од Вардарски планински регион уште едно ново противпожарно возило и заедно со тоа ќе имаме 5 противпожарни возила за потребите на нашата единица. Паралелно може да кажем дека е во тек постапката за набавка од собствени средства на теренско возило за потребите на противпожарната станица во Свети Николе, бидејќи до сега немаат такво нешто. Паралелно се работат повеќе проекти низ општината, се градат канализации во село Пеширово, за скоро време ќе започне втор крат и во село Мустафино. Имаме граденка која што се гради во село Ерджелија, ќе започне за една недела изградба на нова балон сала во просториите на основното општинско училиште Дане Груев во село Ерджелија, ќе се асфалтираат потези во повеќе поголеми села. Паралелно веќе започна со реализација водоводот во село Орел, кој што е проект на Светска банка, грант, заради успешно завршена работа околу улиците. До крајот на август треба да биде завршено и комплетно асфалтирање со канализација, атмосферска канализација во населбата Лозов Расадник. Ке има разобавување на градскиот парк со ново детско игралиште, реконструкција комплетна на ракометарското игралиште и така натаму и така натаму. Значи, наредниот период ќе работиме турбо. Исто така заборави да спомнам дека за кратко време ќе започне и со реконструкцијата и со покривањето на ударните дупки во градот, како и ставање на бекатон таму каде што нема ни зграда. Се на се се трудиме, работиме, правиме нови проекти, се за доброто на Општина Свети Николе.